Важно колко се вещи децата. Важно е да ги прават работите сами. Ако ги учиме да бидат независни во првите 5 години, такви ќе останат целиот свој живот. Поддржете не да отвориме нови центри за ран детски развој. Донирајте од сите мобилни оператори на 143-555, зашто првите 5 се најважни на свет.